се потпиша преспанскиот договор. ВМРО требаше да биде таму да протестира, не да се шета по широк сокак. Ајде ако им се шеташе толку по широк сокак, вечерта можеа да бидат пред собрание. Но Мисковски беше на свадба. Е тоа е историски факт. Тука не лажам, нека дојде да каже дека не е така. Има сведоци дека бил на свадба во Скопје. Они не беа тука пред собранието. Народот беше тепан од полицијата со солзавци, ама бев таму. Каде беше раководството на ВМРО ДПМН? Биле пратени од Мицковски на мене. Физичка пресметка, Филип, да не се качи на бина. Знаете ли зошто? Да не се качам на бина, ја, Солза или некој друг, за да не се организира народот. Народот да не се собере, да не најде алтернативен пат на движење во борбата против промената на уставното име. Тоа беше намерата.